буквата К. Караджица. Караджица е висока планина во Македонија што го зафаќа западниот дел од масивот Јакупица и има правец на протегање југоисток-северозапад. Спрема северозапад продолжува во сува планина. Западната планинска страна се одликува со стрмни и високи одсеци, кои речиси вертикално се спуштаат во каньонската долина на реката Треска. Највисоки врвови се истоимениот врв Караджица со висина од 2473 метри, Попово со висина од 2380 метри и Убава со висина од 2350 метри. Геолошкиот состав е представен со варовници поради што планината е целосно карстифицирана без површински водени текови, а со површински карстни облаци пред се ували. Планинарскиот дом Караджица. Овој дом се наоѓа на падините на планината Мумџица, која е составен дел на планинскиот масив Јакупица, која па го зазема централниот дел на Република Македонија. Изградбата на домот е започната во 1952-та, а во свечена употреба за посетителите е пуштен во 1954-та. Домот Караджица се наоѓа на 1450 метри надморска височина и до него може да се пристигне на неколку начини и од неколку правци. Домот има капацитет од 15 соби со 65 кревети. На гостите на располагање им се понудени кујна опремена со пристојни елементи, прибори, фрижидери и ормани за храна, туш кабини, чиста постелнина, ТВ со сателитски канали, салон со капацитет од 40 столчиња. Со возило патот води од Рачево кон селата Долно Количани, Горно Количани, Црвена вода, Преслап, потоа кон викенд на селбата Мала река, па кон селото Алденци, каде по неколку километри се пристигнува во домот. Од Драчево до планинарскиот дом Караджица има 38 километри колски пат. Следната опција за пристигнување со теренско возило е од Велешка страна, односно преку селата во општина Чашка. Лисиче, Дреново, Долно Јаболчиште, Горно Јаболчиште, дом Караджица. Со пристигнувањето во домот се отвараат нови опции за планинарење. Возење велосипед на планина, лов и риболов и други спортови. Опции за прошетки со почетна точка Планинарски дом Караджица има многу благодарејки на живописната природа. Ние ќе наведеме неколку кои се најпосетувани, а со тоа и најатрактивни. Каменот Жаба и Кадина река, врвот на планината Мамџица 1569 метри надморска височина, вливот на Салковска во Кадина река, споменикот во чест на паднатиот руски авион, Бегово поле и Солунска глава. Во непосредна близина на домот има повеќе поголеми планински реки и потоци кои се погодни за риболов. Поголеми и позначајни реки се Кадина река, Салаковска река, Алијагица, Јуручка река и Мала река. Погодни релации за оф-роуд и маунтбайкинг се Планинарскиот дом Караджица, Солунска глава, Планинарскиот дом Караджица, село Горно Јаболчиште, Планинарскиот дом Караджица, Салковски езера и други. Таму е скоки град, мојува ближе, што